Денес дојдов во посета на пунктот на Бошков мост, каде што се припадниците на посебната единица на полицијата и единицата за брзо распоредување како дел од Одделот за специјални полициски операции. Дојдов да ја видам актуелната ситуација на терен и да изразам поддршка за колегите кои што несебично му помагаат на граѓаните на општина Дебар и центар Жупа со цел надминување на проблемот со заразата од корона. Истовремено сакам да изразам благодарност и до колегите од Дирекција за заштита и спасување, кои што заедно со колегите од Министерството за внатрешни работи ги извршуваат секојдневните задачи за надминување на последиците од заразата со коронавирусот. Уште еднаш апелирам до граѓаните на државата да останат во своите домови, да ги почитуваат инструкциите од Министерството за здравство и од владата и да се воздржат од патување во странство. Истовремено апелирам до нашите државјани кои што се наоѓаат во странство да се воздржат од враќање во републиката, со оглед дека не функционира аеродромот, не функционираат и граничните премини и ќе бидат заглавени во меѓупросторите на граничните премини на други држави, а истовремено и постои можност да ја пренесат заразата во државата кај нивните роднини. Ви благодарам.